Новата сезона во Втората македонска фудбалска лига не донесе старт каков што посакуваа неколку екипи. Осогово, кое е во изменет лик во однос на ланската сезона, со два порази отвори сезоната откако загуби во Струмица од Беласица со 1-0 и од дебитантот Камени во гости со 2-1. Жетварите сега ќе играат дерби од дното со Новаци за први бодови, каде двете екипи ќе ги бараат првите бодови и првиот позитивен резултат. Ниту Новаци не тргна според планот, откако загуби од Охрид во гости со 2-1 и дома од Беласица со минимални 0-1. Па сега тимот на Иван Варадиновски ќе ги бара првите бодови против Осогово во Кочани. Шкупи продолжува со порази, откако ланскиот прволигаш минатата сезона имаше едно реми и 32 порази, сега со порази продолжува во Втората лига. Тимот од Чаир загуби дома од Детонит Плочковец со резултат од 0-2 и од Кожув во гости со резултат од 2-0. Без бодови и тимот на Иро Милко од Горно Лисиче, кој стартуваше со пораз од Брера во Струмица со 2-0, но и од Македонија Ѓорче Петров на домашен терен со минимални 0-1. Сега повратникот во Втората македонска фудбалска лига ќе има предизвик против Работнички во гости да го бара првиот позитивен резултат и првите бодови. Изблокиран удар.